гајба. Значи, гледај овде кој гајба. Морате овој да го знаете, мислам. Ако мене не ме знаете, не можете да го. Значи, еве ви да го субскрајбите канал, овде има се негово, сета информација и профил и наслов. Не баш така. Одат позади училиште, докај што учиме ние двојца. Толку малку народ, дечки, значи, зошто? И тоа на Велигден. Да. Краток ќе биде влогов, ама, значи, шо е ова, шо е, значи, празно. Никој не ќе да си знае. А ние уште еднаш да си кажеме Христос воскресе, а вие треба да дополните тоа што треба. Сите кога сме биле мали, се прскавме овде, одевме лето и се прскавме овде, поминувавме низ тие фонтаните. Дечки, она му Порше, не знам дали се заприметува, ама има Порше, видете, видете. Ао. Нема, нема. Ајде. Ово е на YouTube, чокувам, човек. Да, вие, според овде нема жив човек, значи, ехо се слуша од нас двајцата. Значи, види. Види, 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 види. Шо е ова? Според, не знам дали се сними убаво, пошто со предна камера снимам. И така. Стварно, и она му нема жив човек. Видете го плачникот, тажна соба овде за плачење. Требаше за на Пиво Фест да ви снимам, да видите како е на Пиво Фест. На гужва не можеш да тргнеш. А? Мислам дека сите знаат како е. Да, сите, цела Македонија знае, пошто само во Прилеп има Пиво Фест, ама сите што се... Заедно да одиме на Пиво Фест? Па ќе идеме, ама има време. Чки, ова звончево покажува дека Тито испил петата чаша ракија. Видете каква убавина. Ама има да ви кажам уште поголема убавина. Си го викам ко лавиринт, дека е, глеј. Можеме да се загубиме ние. Дино. Видете каква убавина, значи. Овде морате да дојдете, во Прилеп, значи, мора да се дојде. А ти си напиша? Колку е стрмно. Ова, како филм, овде да видите, само колку е јако. Не знам дали смее да се иде, ама многу ретко гледам човек овде да иде. Ама мислам дека смее, пошто ништо не пишува ни забрането, ни занането. Види во друго се. А? Блиску како е. И џамијата тука. А еве го и сато, а да ви го покажам Итар Пео. И еве го замрзнатиот Итар Пео, значи видете, него и медо му замрзнал или ова шо е. Да, сум го налагучевме. Сум го на, ја не учам лектирата, ама ми беше за, да. И мора да прочувам го нава, пошто е едно од најинтересните лектири. Многу е смешно, ама има балкански. Така, збори од минатото, што треба да читаме речници. Се шалам. Колку е? Колку е? Е, Дино, колку е се мрак? Колку е како тивко? Што беше со песната? Се забавувавме, а овој замина. Здраво, дечки. Тој кажа, се шалам. Време е да се враќа. Да, ова е старата чаршија, браво. Петка историја. Ова, да, ова историја се учи, да. Ако беше главен град Прилеп, ќе имаш, но ние не учиме за Прилеп. Се учи за Скопје. Си купи чоколадно млеко, моја кралица, што личи на капучино. Или кафе, како... Ај на здравје. Фала. Дино Заев. Производи. Вакво чоколадно млеко ќе продавам овде, само ќе напишем на липче. Дино Заев. Ама зошто Заев? Значи, 100 денари. Што ми се пулиш, бе? Море, биди култура. Кравата го серела. Јајце. Кравата го серела млеко и сега тој врее како. Ама мислам не се вика го серела, ама го, како се викаше бе, Дино, тоа зборо, ај кажи. Маузе. Шо? Гавран, гавран, гавран. Гавран. Ај, кај замина? Само како некој балон. Некој балон, зашто? Чики. А, Чувствувам млекото. Овој ќе си јади велигденско јајце, златно беше, значи, така, значи, специјалитет. А, значи, каков поглед овде има да пишете во коментари. Добро, овде не е убав поглед, ама после, ако сте прилепчани, сигурно познавате оваа чаршија и од секогаш имало овде гужва. А кога било вакво олку мртво? На Вели. Чекај, Значи, ова Овде нека порасне јајца, овде ќе порасне. Ама овде не ве запознав. Значи, гледајте ова како во Јапонија. Местото со најмногу ресторани, ова шо е вака околу? А дали вистина, не? Ева. Не. Значи, видете. Овде еден, овде друг, таму треба да од кајменот позади, овој ќе го избрка од градот, ќе го избрка. Видете овој поглед, овој поглед уште побо, значи, видете зграда, видете, ама, значи, бегај! Влез тука има најнормалното до сега. Работи Дизниленд, така да. Здраво. Здраво. О, о, на. Но овој не е интересно. Но овој спот најмногу видеа снимавме, овде кај што сме пред оваа зграда. Мислам, не знам дали сме пред или Шо проба да јајце да му израсни. А овој човеков овде само бучи. Овој кажува, Ео. Пробува, овој на рандом човек кажува и здраво, Исус воскрес. Така. Не, не е културен, не е културен. Еве кај биле сите луѓе, еве кај биле сите луѓе. Еве овде место, значи, овде знае многу туристи. Значи, гледајте, гледајте колку е добро. Еве го и овој. Слушајте се. Нема пари кутриот Дедо Мраз да ти донесе iPhone. Како не си го сакал. Ами сега, кој знае, пингвини на некој да му носи. Ама сега пингвин, бесплатно се зема пингвини. Ќе ги земиш, ама ќе ги киднапираш, киднапираш. Ќе ги, па така, да? Па така ќе направиш.